ќе видите дека повеќе е реализирано тоа што беше предвидено за првите две години од мандатот на СДС. Укинувањето на радиодифузната такса, враќањето на ефтината тарифа за електричната енергија, укинувањето на екстерното образование, пакетот реформи во делот на социјалните мерки, зголемувањето на социјалната помош, зголемувањето на офатот на детскиот додаток. Еве сега имаме зголемување на платите во сите градинки, старски домови, во центри за социјална работа, во целиот дел на социјалната сфера. Сет на мерки кои што се донесува во делот на земјоделието, ќе ја споменам само последната зелената нафта како една од клучните приоритети. Во делот на социјалните проекти, клучен проект, ветивме државна социјална пензија за сите кои што немаат 15 години стаж и немаат никакви приходи во семејството. Веќе донесена, се подготвуваат, односно се реализираат, веќе се вршат пријавувања на граѓаните. Оваа година, за оваа половина, имаме 4,1% раст на бруто домашниот производ. Најголем економски раст имаме во целиот овој регион. Тоа, меѓу другото, се должи и на поканата за НАТО. Затоа што НАТО е стабилност, а инвестиции, развој во државата, дали се тоа странски или домашни, прават луѓето кои што гледаат сигурност, гледаат гаранција, дека се стабилизираат и политичките битува, и безбедностните основи во една држава. Една од клучните мерки во планот за живот беше да воведеме поврат на данокот на додадена вредност, за да можеме дел од парите покрај другите проекти во кои што враќаме финански средства, да враќаме и од данокот на додадена вредност. Од 1 јули функционира тој проект, веќе многу од граѓаните го применуваат скенирањето на фискалните сметки и можеме да констатираме дека денеска Македонија е држава со најмногу даношни инспектори. Тоа е секој граѓанин на државата. Јас затекнав околу 30 милиони евра долг во МВР на 1 јули 2017 година. Буџетот ми е ист. Со истиот буџет за овие две години вратив околу 30 милиони, може 31 милион евра, реконструирав 35 полициски објекти и купив, набавив опрема за сите полициски службеници, нешто што немало во изминати 15 години. Вие сте сведоци дека јас некаде година дена до сега отворено јавно зборувам против судиите, против обвинителите, односно против тие кои што се корумпирани и кои што наместо правда спроведуваат селективна правда. Говорам и против криминалците во МВР и против криминалците во другите институции.